Поздрав, магични мои, добре дојдовте на Уналум Тарот. Јас вас сите ве поздравувам и од сето мое срце ви се заблагодарувам за секоја ваша енергија упатена на мојата страница и на мојот YouTube канал. Денешнава порака ќе биде во вид на колективно генерално исчитување од тарот картите, нема да резонира со секој од вас, но ќе биде во енергија. Доколку ве пронајде ова видео, знајте дека има тука порака за вас во ситуација, сегмент каде што и ќе треба да освестите ваша енергетска вредност, но и ќе треба да добиете смер за некоја ситуација која што вам ви е најбитна во овој момент. Јас се надевам дека сите ќе бидете во ваша енергија, дека ќе бидете позитивни и дека ќе бидете во исчекување на денешната порака која што ја носат тарот картите за вас. Ова ќе биде настан, случување кој што се случува во моментов или пак ви треба одговор во моментов, но ќе треба да земете добар смер од денешново исчитување на тарот картите. Ова ќе биде настан, случка, ситуација или пак ваша енергија која што се надевам дека ќе биде во ваша енергетска вредност, да спознаете и дознаете што се случува околу вас или пак за тоа што сте загрижени. Земете добар смер и не заборавајте дека улогите секогаш можат да бидат заменети во овие исчитувања од тарот картите. Па да започнеме со денешнава исчитување од тарот картите, да видиме што сакаат овие пораки да ни донесат, во каква смер ќе се одвива денешнава порака која што треба да се случи во ваша енергија, а за некој од вас се случува во овој момент. Енергичност, мудрост, енергија, комплетна мудрост, потврдување 11.11 е во овој момент и ова е една потврда дека сте на прав смер во ваша енергија, енергија кралот на штаповите. Оваа енергетска вредност ќе биде во енергија да ја освестите вашата мудрост. Вие сте мудра енергетска вредност, каде што и ќе треба да донесете мудри одлуки во вашиот енергетски дел. Кралот на штаповите носи огромна енергетска вредност, каде што и ни вели: овој крал е енергичен, дарежлив, инспиративен, помалку травматичен, но и е мотивирана енергетска вредност. Вие ќе бидете во енергија да бидете во контакт со овој крал на штаповите, а можеби сте тоа и вие, каде што и ќе треба да донесете мудра одлука во својата енергетска вредност, да видите преку вашите илузии за некоја ситуација која што вам ви е многу битна, но и да знаете дека внатрешно во својата енергична вредност поседувате една стара енергија на знаење, каде што и треба вашата мудрост да биде во експонација, да имате отворени очи за некој настан кој што ви ствара слика, но и да ја видите таа слика во поголема енергетска вредност. Вашата мудрост треба да биде во истегнување на нештата, каде што и вашата перцептивност ќе биде во ваша енергетична вредност. Да знаете дека некој настан кој што сте го оставиле во прошлоста ќе биде на сцена сега токму во зададена ситуација. Да знаете дека ќе се случи во зададен момент и ќе доживеете една аха вредност, каде што и ќе треба мудро да постапите, два пати мудрост, да бидете во ваша корелација со вашата консиузност, да знаете дека вашата енергична вредност на вашето размислување, вашата мудрост во себе што ја поседувате, ќе треба да биде во експонација. Да знаете дека гениалните енергии кои што ќе се одвиваат околу вас ќе бидат само ваши идеи, можности на ваша мудрост спроведена во слика која што ќе биде во поглед на комплетно голема слика која што ќе биде во ваша реалност, драги мои. Ајде да видиме што сака овој крал на штаповите да ви даде во можност дека ќе треба да донесете мудра одлука за некој настан кој што ќе треба да превидите нешто преку илузионарна енергија. Ајде да видиме што сакаат тарот картите да ви порачаат, зашто токму оваа порака денеска и овој крал на штаповите, витезот на куповите, енергија на подарок, романтичен, драматичен, посесивен, но и интроспективен енергетски дел. Ќе треба да дадете сѐ од себе, драги мои, да вашата мудрост, пет мачеви, токму така, ослободите се од вашите рационални стравови. Да вашите рационални стравови во некоја врска, во комуникација со друга персона, ќе биде во енергија да донесете битни и важни одлуки во вашата енергетска вредност. Три штапови, енергија каде што и ќе треба да премерите, измерите, да испланирате, временска одредница ви се ствара, драги мои, во вашата енергетска вредност. Да знаете дека ќе треба да донесете битна и важна одлука, но со оптимален и ентузијазен енергетски дел. Да вашите планови кои што сте ги имале зацртано во вашата енергетска вредност бидат во сегашно остварување. Да излезете од вашата секојдневна енергетска вредност, да знаете дека петте мачеви е состојба на енергија каде што сте биле блокирани, но сте биле во ирационални стравови, не сте можеле да примите блага од вашата мудрост, да донесете ваши мудри идеи кои што ќе бидат на сила сега и во ова време. Направете планови за да очекувате оптимистичен плански енергетски дел, каде што и ќе има излезност во вашата енергија. Ова ќе би се однесува на ваши идеи, мудри идеи кои што ќе треба да бидат спроведени на дело. Да знаете дека сѐ ќе биде во излезност кога ќе излезете од вашите ирационални стравови, но и во вашата самоборба во ментален енергетски дел. Вашата мудрост ќе гледа преку вашите илузии, но и ќе знаете дека сето ова ќе заврши со една енергетска вредност каде што и дава можност на сонце, енергија дека ќе треба да утемелите ваша енергетска вредност по повод ваши идеи, ваша мудрост, ваше мудро донесување на одлуки во вашиот животен енергетски дел за поклони, енергетски вредности, во врски, во корелации со други персони кои што вам ви носат успех, вам ви носат енергии на исполнување во вашата енергетска вредност, емотивна енергија, каде што и сонцето ќе ве огрее, драги мои, преку моќ на позитивна енергетска вредност, ќе напредувате, но и ќе знаете дека животот е премногу убав, исполнување на ваши желби, каде што и ќе треба да бидете во ваша енергетска вредност. Направете планови, но и знајте дека овие планови ќе бидат во ваша реализација. Шесте пентакли носи енергија на баланс во магични енергетски временски интервали. Да знаете дека сето тоа што ве обсипува во мудросна енергетска вредност, знајте дека вашата енергија и вашата љубезност према другите енергии кои што ќе ги упатувате, ќе бидат во енергија да изградите баланс, да добиете потврда во балансна енергетска вредност, но и да блеснете во вашата сончева енергија, драги мои. Се гледаме во наредна порака. Поздрав!